Администрацијата на САД, предводена од претседателот Доналд Трамп, предизвика тектонски потреси на финансиските пазари откако најави таканаречени реципрочни царини во трговијата со повеќе земји во светот, вклучително и за Македонија. А потоа само неколку часа откако стапија на сила тие беа паузирани на 90 дена, освен за Кина, каде што имаше дополнително зголемување на царините. Во очигледниот обид да ја преобликува глобалната трговија, Трамп покажа дека е подготвен на сè. Со оваа техника велигденските јајца ќе ви изгледаат елегантно и уникатно, а се прават многу лесно и едноставно со помош на неколку состојки. Доколку сакате оваа година да пробате некои нови техники за бојадисување велигденски јајца, оваа може да биде вистински избор. Се прави со помош на суви листови од чајот хибискус и алуминиумска фолија, доколку имате златна, но може и со сребрена. Ќе ги имате најубавите велигденски јајца, а се прават многу едноставно. Александар Волкановски повторно се искачи на врвот на перо категоријата во UFC, откако го совлада Диего Лопез и го врати шампионскиот појас. Веднаш по победата, започнаа шпекулациите за тоа кој би можел да биде неговиот следен предизвикувач во октагонот. Според информациите на Fox Sport, две имиња се издвојуваат како најсериозни кандидати: Јаир Родригес и непоразениот Мовсар Евлоев.